Возлюбени наши духовни чеда, она што давнина го очекуваа праоците, она за што пророкуваа пророците и она што посакуваа да го видат праведниците, токму тоа се случи кога се исполни времето и токму тој голем божествен настан денес го славиме. Бог се јави на земјата во тело и живееше меѓу луѓето. Не ги приближи небесата за да можеме ние духовно преобразени и прочистени да се скачиме во незините пазови. Денес го славиме величието на промислата Божја, која го надминува секој човечки ум. Да се зарадуваме и развеселиме, возлюбени, како што заигра од радост Свети Јован Крстител во утробата на мајка си. При средбата со Господа, да се радуваме со пастирите кои со воскит го гледа и му се поклонија, да му ги принесеме на новородениот младенец нашите срца, како што мудреците му принесоа скапоцени дарови, да го славиме на земјата, како што го прославија ангелите на небесата, воскликнувајќи со зборовите, слава му на Бога во височините, а на земјата мир и меѓу луѓето добра волја. Драги мои браќа и сестри, воплотувањето Божјо е темелот и причината за човековото обожување. Великите оци и учители на Светата Православна Црква вела дека Бог стана човек, за човекот да добие можност да стане Бог. Ограничениот човек и недостижниот Бог се разбира дека не може да се изравна, но по Божјата голема милост и добрина, со помош на неговата очистителна и нетварна благодат, смртниот човек може да ја победи смртта и духовно да се усоврши и на Бога да му се уподоби. Човекот не би можел да го достигне обожувањето со собствени сили, доколку самиот Бог не се воплоти преку воскресението и вознесението, не ја воздигна и прослави човековата природа. Целосното единство со Бога, односно обожувањето, станува можно само со воплотувањето на Словото Божјо и затоа денес нашата радост е огромна и нашата благодарност кон Бога неизберна. Слава му на Твоето снисходување, Господи, слава на Твоето големо човеколюбие. Драги браќа и сестри, Бог е живот. Одвоеност од Бога значи одговорност од изворот на животот. Одвоеност од Бога значи одвоеност од изворот на животот. Погревовниот пат на нашите прародители Адам и Ева бил запрет на предокот во обожувањето. Била раскината врската на човекот со Бога. На човекот му бил потребен нов посредник, кој ќе засади нов духовен хорен. Посредник кој поврзува и кој кон Бога ја пренасочува слободата човекова. Овој нов посредник е токму Богочовекот Исус Христос, Синот и Словото Божјо, кој се воплоти за да стане нашиот нов духовен почеток, новиот цврст корен на новото благословено човештво. Со воплотувањето на Словото се остварува една нова и поинаква заедница на Бога и луѓето, која нема да може повторно да се разруши, зашто е вбројена и зачувана во личноста Христова, во Богочовекот Христос, духовното прибедиште и надеж на нас, христијаните. Сега човечката природа конечно е соединета со Божествената. Христос е вечниот Богочовек кој како Бог слегна од небесата и преку благочестивота своја мајка Марија го прими човековото тело и како Богочовек по неговото славно вознесение седна од десната страна на Отецот. Природата човечка конечно е закотвена во заливот на Света Троица, нашиот Бог. Никогаш повеќе нема да може човечката природа да се оддали од Бога. После Божик, после воплотувањето Христово, преку искрено и делотворно покаяние, повторно можеме да се соединиме со Бога, дури кога како луѓе, заради нашите слабости, свесно или несвесно, знајно или незнајно, ќе сгрешиме. Ова е нашата најголема духовна придобивка и заради тоа денес нашата црква, нашите срца и души се украсени со велелепност, духовен сјај и благодарствени песни. Возлюбени наши браќа и сестри македонци, мудреците од исток, следејќи го блесокот на звездата, поминаа долг пат за да му се поклонат на новородениот Спасител, Господ Исус Христос. Од нас не се очекува да поминеме илјадници километри,
туку е доволно да дадеме само неколку чекори за да дојдеме до нашата парохиска црква и овде лично, но и соборно на светата литургија да го пронајдеме Господа. Подготувајќи се со пост и молитва, смирувајќи се како што и Господ се смири заради нас, достојно да се причестиме да ја примиме благодата Божја. Само така ќе станеме едно со црквата, едно со Исуса Христа, едно со нашите, со нашиот ближен. Градејќи заедница со Богомладенецот Христос, да ја зголемиме радоста на брачната љубов, да ја зацврстиме заедницата на семејството, бидејќи духовно здраво и стабилно семејство води кон духовно здраво и здравје и стабилност на својата мајка, нашата Македонска православна црква и на светата наша татковина Република Македонија. Останете добро во духот и цврсти во доброто. Не заборавајте да ги љубите непријателите свои да ги благословувате оние кои ве повредуваат или ви чина зло. Токму ова ќе ве разликува од лицемерните и суетни кои се со лица светли, но со срца злобни. Лажни пророци со сладкоречиви пораки ветувања одбегнувајте и не следете ги. Хранете се со божествената мудрост и проникливост во секој миг и со секоја воздичка и само така ќе бидеме народ свет и осветен. Пример за другите народи и залог за идните поколенија. Христос се роди, навистина се роди. Христос се роди, навистина се роди. Христос се роди, навистина се роди. Нека е сретно и благословено новото лето Господово. Бог да ве благослови, да сте живи и здрави.